Еве ќе ви дадам еден пример. Ние заедно со нашите партнери во Европа, ова не сум го зборувал, можеби, но еве ќе го кажам сега, мислам дека нема да наштетам ништо доколку го кажам. Ние со нашите партнери работевме на изработка на акцискиот план за малцинство. Заедно со нашите, по нивна препорака. Како тие рекоа во Брисел, ние така работевме со експерт од Страсбур за човекови права. Буквално целиот процес, чекор по чекор, го работевме како бевме советувани. Една земја членка го блокира. Тоа е повторно нашиот источен сосед. Но не е само тоа. Тој акциски план за малцинство нас ни е потребен, еве, утре ние да одлучиме, еве, да влеземе во уставни измени, доколку тој документ не биде усвоен, ние повторно не можеме да продолжиме со преговорите. Тоа е само уште еден индикатор дека ова не е последно. Дека само политичари кои што водеа егзибиционистички политики, лековерни политики, мислеа дека на тој начин ги решиле работите. Не е така.